Сакаме да го најавиме официјалното конституирање на бизнис платформата помеѓу Коморскиот инвестициски форум и Европската унија, кое што ќе се случи во рамките на програмата на бизнис форумот во Познан. Причините за основање на ваква платформа за дијалог помеѓу бизнис заедницата од Западен Балкан и европските институции се повеќе значни, а се однесуваат на прашањата и предизвиците со кои што се соочуваат компаниите од регионот при пристапувањето на единствениот пазар. Оваа година го организираме Самитот на Западен Балкан, кој што е политички настан, меѓутоа за прв пат во рамките на овој настан се организира и бизнис форум, на кој што ќе учествуваат сите 16 земји кои што ќе бидат дел од Самитот на Западен Балкан. Мотото на овогодишниот настан е „Растеме заедно“ и токму затоа би сакале денес да ги поканиме сите компании да дојдат и да учествуваат на настанот. Ова ќе биде одлична можност да учествувате во платформата која што ја организираме, во рамките на која што ќе има и билатерални средби, во рамките на кои ќе имате простор вие како компании да имате деловни средби со сите бизнис претставници од 16 земји кои што ќе дојдат во Познан, вклучувајќи ги и претставниците на полската бизнис заедница. On the 4th of July in Poznań, Poznań will be a На 4 јули Познан ќе биде центар на Европската унија и, тоест центар на економскиот живот од Европската унија и од Западен Балкан. Овдека ќе присуствуваат наши министри, премиери и високи претставници на Европската унија, како и на регионот на Западен Балкан.